Ние долго време разговаравме на оваа тема. И дојдовме до следниот заклучок, дека граѓаните на Република Македонија и пошироко треба да се залагаат за вдомување на бездомните животни и миленичиња, вклучувајќи ги мачки, кучиња, давање нивна љубов, заштита, топол дом. Топол дом и се тоа што следи. Да, јас јавав, немам дублер, се спремав макотрпно неколку месеци, секој ден станував во 6 часот наутро, го земав коњот, трчавме по 10 километри од тука до Топана, Шутка, се враќавме наназад. Вдомен е коњот, иначе. Да, коњот е вдомен, среќен е, може да се види по него, добро ухранет е, така да имаше доста големо залагање од наша страна за да испадне се вака професионално. Кастингот како што беше. Јас глумам, ти ме прекинуваш. Значи, јас кастинг имам, се борам за да влезам, нели, нормално, снимаме и еве јас вака лежам, како, впрочем, и на рекламата, се будам и кажувам. Само со позачешлана коса, ма. Со позачешлана коса, и само се будам и викам, пак не прекина. И оно таму, Еј, маја! Не се слушаше, не ми е таков гласот просто. Ете, гледаш? Љутко. Дефинитивно. Концизно, јасно и гласно. Јас среќко и, како беше тоа другото? Срамежливко. О! Да, така. Срамежлив сум по природа. Сериозно? Не. Јас моментално сум четврта година на Факултетот за драмски уметности и работам на мојата дипломска. Јас сум архитект инженер, моментално сум на објекти, се занимавам со многу луѓе цело време, така да си го работам тоа што го сакам. Кај гледам? Тири. Да, ама Гледаш таму негде позади, као Во иднината? Да.